Добър ден, криптоентузиасти! Днес как и разговаряме за втората от темите, които рекохме да ги направим како специален проект. А тоа е категориите во криптосекторот, со тоа што днес разговаряме за исклучиво битна тема, иако може би тоа на некој нема да биде ясно зошто, разговаряме за стейблкоини, затоа што стейблкоини како дел од вашето портфолио најчесто ќе се наоѓаат таму некогаш и многу повеќе од криптовалути. И затоа мораме да имаме апсолутна доверба во стейблкоините кои што ги користиме. Треба да знаеме какви можеме да најдеме стейблкоини, треба да знаеме што истите представуваат и нели, не само да знаеме кој е нивното име, туку од каде потекнуваат и колку се истите сигурни. Значи, сигурноста на стейблкоините во вашето портфолио е од исклучиво значење, затоа што може да ви се случи оно што се случи на UST, односно на Terra Luna коинот, каде што буквално поради манипулација во секторот, значи на одредени големи играчи, Terra Luna го изгуби фактички стейблкоинот Terra UST го изгуби својот пег, односно неговата еднаква вредност од доларот и на тој начин ја изгуби својата вредност буквално до нула. Значи целиот проект колабираше комплетно. Е сега. Зошто е битно да знаеме точно кој стейблкоин го користиме, самиот стейблкоин од кого е поседуван и дополнително мораме да знаеме што стои позади самиот стейблкоин, односно овие криптовалути кои што ги користиме како стейблкоини, од што се составени, значи што уствари стои позади нив. Е сега. Прво и основно оно што мораме да разбереме е каков тип на стейблкоини постојат и тоа. Првите се fiat backed, односно ова се стейблкоини кои што се комплетно или скоро целосно покриени со доларски средства. Што значи дека за да може да речеме еве една од овие, значи овде имаме неколку од оние проекти кои што представуваат дел од ваквата категорија на стейблкоини, каде што се на пример UST за кој што ќе разговараме, дополнително имаме TrueUSD, овдека е USDC, исто така спаѓа, поентата што е. Значи поентата е дека секој еден долар од овие криптовалути е директно заштитен или фактички покриен од еден долар во противвредност зачуван на страна на нели wallet. Фактички, поентата е што? Фактички, овие долари мора некаде да се држат. Значи, тоа е поентата што овие големи корпорации, како што е Тетер, затоа што тоа е најголемиот стейблкоин на светот, мора да ги држи ваквите доларски средства заробени во противредност на тоа колку USDT има пуштено на пазарот. Што значи дека ако има, да не е, значи, предпоставуваме, моментално имаме 67 билиони 67,5 билиони USDT пуштени на пазар. Што значи дека ова, значи доколку го бил комплетно фактички покриен од доларски средства, значи Тетер како компанија, како организација или што и да е самата организација за која што ги разговараме подоцна, мора да го има оваа количина на доларски средства на во банка. Затоа што ако се случи нешто, каде што луѓето ќе сакаат директно веднаш да си ги повлечат собствените средства назад од Тетер, Тетер во секое време мора да ги има расположливи овие средства за да може истите да ги врати на луѓето кои што ги заменили своите долари за дигитален долар, односно дигитална валута која што е еднаква на 1 долар. Е сега. Значи тоа е првата категорија за која што разговаравме, односно тоа се оние стейблкоини кои што се директно покриени целосно од доларски средства, држени на страна во банка или на, значи нормално никој не чува во кеш во денешно време, мора да биде во банка. Втората категорија. Е сега ова е многу слаба категорија затоа што досега на пример многу мал број на проекти има и истите се уште не се доволно развиени, тоа не значи дека во иднина нема да се развие. Односно тоа е commodity backed или ова е стейблкоин кој што е директно во врз основа на вредноста на одредени суровини. Во случајот тоа може да бидат, значи еве, метали од вредност како што се злато, сребро и слично, газ, потоа имаме било каков тип на суровина која што како таква може да гарантира вредност на овие стейблкоини. Значи практично вие треба да имате во противвредност трнато на страна количина на суровини која што е еднаква на стейблкоините кои што вие сте ги издали на пазарот. Е сега, поентата е што на некој начин ова е многу тешко изводливо, затоа што замислите вие фактички треба сега на пример да трнете на страна огромна количина еве пример на злато, чие што во противвредност вие уствари имате издадено стейблкоини
кои што се backed by или покриени од страна на ова злато кое што постојано мора да биде трнато на страна, да стои до моментот кога некој на пример ќе сака повторно да си ги повлече овие стейблкоини во долари, кога вие треба да го продадете тоа злато и да му ги вратите на човекот фактички парите за кои што он ги заменил во стейблкоини. Тато и реков дека ова моментално е многу неизводливо, иако има одредени проекти во оваа сфера. Јас лично сметам дека се многу на некој начин експериментални и искрено вакво нешто сега за сега мене на пример не ми паѓа на памет да користам, се додека ваков некој проект на пример не се покаже на пазарот, а и ако ќе се покаже потребно е време ваквите проекти да добијат, затоа што знаете и сами дека во крипто поголемиот дел од вашето верување во одреден проект потекнува од неговата покажување на пазарот, односно неговата репутација. А репутација се стекнува со време на пазарот. Што значи дека колку подолго време е на пазарот одреден проект и се покажува со одредени резултати, толку поголема репутација има и толку повеќе луѓето веруваат и финансираат во него. И значи верувате ми кога менувате во стейблкоини, тоа е повторно финансирање во овие проекти, затоа што секој од овие проекти повторно има некаков тип на профит кој што го добива со тоа што вие држите негови стейблкоини. Ќе поразговараме и за тоа понатаму, ќе видите како тоа го прават овие компании. Следна е криптокаренси бект, односно ова е кога во замена за стейблкоини, значи овие компании како MakerDAO, која што е една од оние кои ќе разговараме, и Synthetix исто втора компанија која што има исто така стейблкоин, се уствари комбинација од различни криптовалути, најчесто тоа се Ethereum и Bitcoin нормално или Wrapped Bitcoin слично на тоа, кои што се чуваат на wallet во замена за количина на долари, значи стейблкоини еднакви на долар, отпуштени на пазарот. Што значи дека ако овдека имавме одредени суровини кои што мораме да ги чуваме, овдека имаме значи други типови на криптовалути кои што со цената вредност ја покриваат количината, односно вредноста на стейблкоините кои што се пуштени на пазарот, и последните се non-collateralized, односно ова се посебни механизми од типот на UST, каде што ако се сеќавате, идејата на UST беше дека има втор токен кој што помага во регулацијата на цената на стейблкоинот во случајот UST, односно имавме Тера и Луна. Идејата беше дека Тера е стейблкоинот, додека Луна беше криптовалутата, која што фактички идејата на Луна е дека секогаш кога некој сака да купи Тера, односно да смени долари за UST, значи во тој случај Луна како бекап коин се користи со цел да се регулира, значи фактички цената на UST постојано да биде еднаква на доларот. Што значи дека со купувањето и продавањето на UST, Луна со незиното горење или минтање, односно во поголем дел да имаме плюс или минус на Луна, фактички го постојано го надоместува оној недостаток или оној вишок во UST. Што значи дека Луна се користи како втор токен кој што треба да го стабилизира првиот токен постојано да биде на пег на 1 долар, односно да биде на еднаква вредност на 1 долар. Е сега, имаме многу такви различни механизми и многу обиди за тоа, но проблемот е што гледаме дека за жал сега за сега се уште технологијата не е доволно добра за да може да ги одржи овие проекти како што се, како што можеме да видиме и сами, односно овие алгоритмички, практично тоа се посебен тип на алгоритмички програми кои што треба постојано да го држат самиот пег на одредена количина, односно во случајот на 1 долар. Значи за жал многу често се случува одредени хакери или групации или големи играчи како што во случајот тоа го направија Grayscale на UST, да најдат начин како да ги дестабилизира, затоа што верувате ми, дестабилизирање на стейблкоин значи многу голем профит за оние кои што тоа го прават. Затоа што во основните стейблкоини најчесто има маркет мейкери, тоа се огромни играчи кои што имаат огромни суми на пари, кои што уствари овие стейблкоини ги користат со цел да го стабилизираат маркетот, односно да го направат маркетот да биде еднаков во однос со тоа, затоа што имаме многу голем, се случува да имаме многу голем обем на прилив на пари во одреден стейблкоин и на тој начин фактички се подига пегот. Например, се случува да речеме некој огромен играч да сака да купи 3 билиона стейблкоини во USDT, на тој начин кога ќе влезе целиот тој обем на пари, се случува пегот да се подигне и неговата вредност да биде например 1,02, значи 1 долар и 2 центи. Што значи дека мора да се изедначи, дури и во таа ситуација овие маркет мейкери имаат посебна улога да уствари го изедначат пазарот,
odnosno да помогнат со собствениот капитал да се изедначи она што треба да биде, например, на пазарот. Исто да се случува и обратно. Кога имаме пад, затоа што, да речеме, имаме огромен одлив на одреден стейблкоин, значи се случува овие маркетмейкери да помагаат со собствените со собствените практично средства за одреден корист, нормално секој од ова не го прави за джаба, нормално има одреден корист. Е сега, идејата во оваа ситуација е дека самите алгоритмички стейблкоини тоа го прават преку посебен алгоритм, наместо преку маркет мейкери кои што уствари помагаат во стабилизирање на пазарот, кои што за жал многу често се случува да биде злоупотребен затоа што луѓето ногаат слаби, да речем, не, начини на кои што може да се изманипулира самиот алгоритм да практично работи за вас. Е сега нели, тоа е нормално дека секој проект е различно, затоа ако се сеќавате ние направивме детално видео, може да погледнете за UST, како тоа го направиле овие големи играчи, Grayscale и уште еден имаше заедно со Gemini, каде што ствари манипулацијата направила они да направат брз огромен профит, а за возврат многу од луѓето кои што имаат финансирано во UST, фактички нивната вредност која што ја чувале во UST да се намали. Во случајов дури и да исчезне, ако не ги извадиле собствените пари на време, а со тоа што кога ќе се, значи, најголемиот проблем со стейблкоините е дека во моментот кога ќе изгуби собствената вредност. Значи, еве, прост пример. Во оваа ситуација кога ќе стаса до 0,996360, иако вие во прилика пак ги имате истите пари, страхот, значи самиот страф дека ова може да се дестабилизира и понатаму, прави луѓето да избегнат фактички што може побрзо, дури ако е, например, еве, во 90 центи, 80 центи. Значи, он си вели, побрзо да ги извадам парите додека се уште има нешто, отколку ова да продолжи и на тој начин ја да останам без парите кои што сум ги имал во стейблкоин. Значи, затоа е многу исклучиво битно да знаете во каков тип на стейблкоин финансирате и колку истиот е стабилен и што стои позади него. Е сега, денес ќе обработиме неколку стейблкоини кои што јас мислам дека се многу стабилни на пазарот, кои што верувам дека сега за сега го да некој начин го докажале собственото место, а тоа се првите 4. Значи Tether USD, USDC, Binance USD, BUSD или DAI и последниот е DAI. Е сега, нема да обработиме ниту еден од commodity backed, значи ви кажувам пред време да знаете, како и моментално нема да обработиме ниту еден од оние кои што се алгоритмички коини, затоа што досега јас не сум видел успешен проект. Јас лично никогаш до сега не сум користел алгоритмички покриен стейблкоин, затоа што се додека ова е експериментална технологија која што може да биде кутната од некој голем играч, тоа е нешто што мора да го земете како ризик. И мене ако ме прашувате, идејата е многу добра, значи идејата нешто да биде математички регулирано само по себе од одредена формула или равенка, за разлика од луѓе кои што нели се подложни манипулации, е многу добра работа, но треба прво да се дојде до степен каде што нашата технологија е доволно софистицирана за да може да го реализира ова. Сега за сега, единствено што успеа да направат со алгоритмичкиот алгоритмичкиот коин е буквален колапс на целиот пазар. Значи пазарот е изабрзано во пад само заради тоа што UST, значи затоа и го земав ова, значи поради UST, ако се сеќавате, доживеавме огромен пад во мај и дополнително истиот овој пад, значи сега моментално е голема закана за сите овие стейблкоини и мораме да видиме каква е нивната иднина. Ќе поразговараме околу тоа, нормално, но само уште еднаш да се вратиме за момент. Значи, она што моментално сакам да ја кажам е дека јас исклучиво користам Fiat-backed, значи најголемите USDT и USDC, дури USDC ми е на некој начин еве go-to стейблкоин, со тоа што тоа би било да речеме доколку се обидувам да чувам поголема сума на wallet. Додека кога тргувам, користам BUSD, затоа што истиот, значи јас лично користам Binance, значи сум многу задоволен со самата платформа, и BUSD како таков, на Binance е многу поедноставно да се купи, многу е помал фито за да се купи и многу е полесно да се користи, со оглед на фактот дека BUSD е поседуван од Binance. Ке поразговараме за сите овие и ќе ви кажеме што у ствари, нели, ние како тим да речеме користиме. Е сега, првенствено, значи како што кажавме, на CoinGecko можете да ги најдете како категории стейблкоините, кои што се негде помеѓу првите, да речем, две или три категории по големина, затоа што моментално колку повеќе се новиме во bear market, толку повеќе луѓето чуваат пари или во кеш, или ги чуваат во стейблкоини, со цел да бидат спремни во моментот кога ќе допреме, да речеме, одредено дно или ќе направиме одреден пат, да купиме со овие стейблкоини директно да ги замениме во крипто, затоа што е многу по-тешко да купите директно со кеш или пак фисот се многу големи.
Е сега, затоа е многу добро да имате стейблкоини, кои што во секое време може да ги замените за крипто и е многу помал фи, а од друга страна е многу поедноставно за тоа што овие стейблкоини секаде се прифатени, за разлика од тоа, користење на кеш на менувачите најчесто е поврзано и со дополнителен KYC, односно Know Your Customer, бараат документи, бараат се и се што. Затоа, значи, да поседувате стейблкоини е позитивно, со цел да можете постојано да бидете ликвидни на пазарот, ќе можете постојано да купите во било кое време. Е сега, овие четири први, како што можеме да видиме, се незаменливи во однос на останатите надолу, доколку ги споредиме, затоа што, еве, дури DAI, например, јас лично го почитувам како проект, но реално не гледам некоја голема корисност, барем не за нас, но сакав да го земам како еден од оние кои што до сега се покажал на пазарот, како стабилен, и гледате дека истиот има 6 билиони. Додека за разлика од тоа, останатите три први играчи на пазарот, значи Binance со приближно 20 билиони, PS2 во USDC и 67 во Tether, се најдобрите и најстабилните коини кои што може да ги користите на пазарот. Најповеќе со тоа што станува збор за огромна, огромна market cap, и на тој начин колку е поголем market cap, толку е поголема и стабилноста на самиот коин, затоа што за истиот да дојде до дестабилизација е многу, значи идејата е дека колку е поголем market cap, кој да сака да го манипулира ова, потребно е многу голем обем на пари за да направи било каков тип на манипулација. Колку е помал маркет капот, манипулацијата е многу поедноставно да се направи. Затоа јас како прво одбранбено средство го користам самиот маркет кап на овие стейблкоини и на тој начин практично одлучувам во што би држал во моментот, но пак ќе кажам, исклучиво како тим се обидуваме што повеќе да чуваме во кеш, но за жал потребите од тоа да се влезе на пазарот некогаш во брз момент ни бараат да чуваме и стейблкоини. Е сега, значи, за она што ќе разговараме за сите овие четири постепено, еден по еден, но прво што мораме да спомнеме е дека моментално стейблкоините се голема закана за економскиот систем во целиот свет. Сега ќе објасниме и зошто. Значи, замислете дека самите стейблкоини уствари се извадени долари од пазарот. Зошто го кажувам ова? Значи, идејата на стейблкоините, е чисто за да сватите како прилика тоа изгледа, значи, идејата на стейблкоините е дека, само момент да на, е, овдека, пример, дека поголемиот дел, ако не и најголемиот дел од вредноста на одреден стейблкоин е во долари. Е, во случајот, например, ова беше генерална скица за тоа како изгледа USDC, што уствари истиот поседува. Значи, USDC од прилика поседува 61%, а сега и многу повеќе, ќе го разговараме подоцна за тоа, во кеш. Што значи дека USDC како компанија поседува 61% од оваа количина, значи тоа е негде околу, ајде да речеме 26 билиона, ако не 27, тоа е 50, значи повеќе, да речеме, еве, 30 од прилика, 30 билиони поседува во кеш. Но овој кеш не може да биде користен затоа што истиот мора да биде заклучен во случај луѓето кои што поседуваат USDC за да сакаат да ги сменат стейблкоините за кеш повторно назад. Они off-ramps. Е сега, проблемот во ситуацијата е што овие 30 билиона се заклучени, што значи дека USDC во секое време овие 30 билиона треба да ги чува на некоја банкарска сметка, каде што како такви се некорисни. Значи не мора да биде ни банкарска сметка, може да биде некоја обична депозитна сметка која што на пример ја имаат самите на себе, значи они не мора да ги чуваат во банка. Идејата е дека на тој начин стейблкоините ги вадат доларите од оптек. Ако додека ги вадат доларите од оптек, тоа значи дека овие долари се бескорисни. И на тој начин намалуваат моќта на американската влада или американската држава во светот, затоа што овие средства, значи многу од вас мислите дека Америка е силна во светот поради армијата. Тоа не е вистина. Америка како држава е силна во светот само поради тоа што нејзината валута е резервната валута на светот. На тој начин се што се случува во светот, секоја трговија се случува во долари и значи и дава моќ на Америка, затоа што ако Америка одлучи како во случајот да повлече долари од светот, значи она може да го втурне целиот свет во економска криза, што значи на Америка и дава многу поголема моќ од било каква армија. Е сега, идејата е дека колку повеќе овие стейблкоини тргаат дел од овие доларски средства надвор од ова, да речам, циркулација, значи толку повеќе имаме ситуација во која што
се намалува моќта на американската држава во светот. Затоа што ние кои користиме овие стейблкоини не се директно поврзани со банкарскиот систем. И ништо од овие стейблкоини што потекнува како фи или како не се враќа назад во банките, не се враќа назад во американската сила на некој начин во американската држава. Затоа што се што ние моментално правиме со стейблкоини, фи или што е да се случува, се враќа назад во менувачниците, што значи дека се повеќе и повеќе им се дава сила на институции, односно корпорации кои што работат во крипто секторот. Значи, финансискиот систем, кој што е главното оружје на американската држава во светот, моментално се намалува затоа што голем дел од неговата сила се прелева во крипто секторот, кој што не е поседуван од неа и не може да биде, затоа што крипто секторот е, барем за сега, доста независен и децентрализиран, затоа што огромен дел од овие проекти исклучиво добива на голема вредност само заради тоа што се децентрализирани. Е сега, она е тоа што јас ви го кажувам дека на тој начин стейблкоините представуваат голема закана за големите светски сили. Претежно, значи ова е уствари она што се обидуваат они да го кажат дека CBDC ќе биде на некој начин она решение кое што ќе го понудат големите држави со цел да ги замена стейблкоините. Затоа што стейблкоините се поседувани од корпорации, се поседувани од приватни лица, не се поседувани од државата. Што значи дека вие да сакате нешто да направите, ако сакате на пример да запрете Binance да користи BUSD, првенствено Binance имаше досега еден многу добар механизам во кој што они немаа представништво, значи они немаа главно представништво. Нема, едноставно Binance кажува ние сме светска држава и немаме главна канцеларија. Во тој случај вие каде ќе отружите Binance? Значи каде вие ќе поднесете? Во која држава вие би поднеле, да речем, било каков тип на мерка, на тужба? Значи, сакам да ви кажам дека овие големи корпорации веќе учат како да ги избегнуваат овие влади и нивните репресии и на тој начин се доста децентрализирани за разлика од државите. И сега државите се обидуваат да го наметнат нивниот CBDC затоа што нивниот CBDC, односно државно поседуван дигитален коин, стейбл коин во случајот да речем долар, би бил директно поседуван, регулиран и значи регулиран, но и самата циркулација ќе биде регулирана од државата која што го издала тој коин. За разлика од тоа овдека го немаме тој случај. Затоа стейблкоините за разлика од криптото се многу поголема закана за државите моментално отколку да речем да поседувате етериум или биткоин. И затоа после, значи јас верувам дека падот на UST беше директно оркестриран од овие големи играчи како Grayscale и останатите, со цел да се направи вештачка причина дека има потреба од регулирање на овие коини, односно стейблкоините, и да се запре нивната моќ. Затоа што вас ќе ви биде многу потешко да купите крипто, ако тоа треба да го правите директно со кеш. Затоа што банката ќе ви запре. Значи, едноставно, банката нема да ви дозволи вие 2 билиона, например, да ги префрлите од долари директно во биткоин. Значи, едноставно, многу поедноставно е да ве запрат. За разлика од тоа, не може да ве запрат ако тоа се стейблкоини. Стейблкоини се поседувате на вашиот хард волет и на тој начин вие може во било кој време да купите, продадете, да правите што сакате. И на тој начин они се обидуваат сега да предскажат на целиот свет дека стейблкоините се нестабилни и дека истите се подложни на манипулации и наводно они го прават тоа за да не заштитат нас. Значи идејата е дека сега ова ќе биде директно искористено од страна на првенствено, нели, на институциите во Америка, да се представи на јавноста дека гледајте стейблкоините се толку нестабилни, значи 40 билиона беа направени нула, значи луѓето не се заштитени, да не се лажеме, банките не се заштитени. И нив моментално поголем проблем е тоа што банките губат дел од собствената моќ поради тоа што нивните средства се одливаат на сметки на стейблкоини, а потоа и на криптовалути и на тој начин нема да се вратат никогаш. Посебно со оглед на фактот дека вашите средства чувани во банка ќе ви дадат колку? 1%, 1,5% на годишно ниво. За разлика од тоа, ако чувате стейблкоини, ви даваат и по 10% ако се кеват. Иако нели, тоа е доста ризично, нормално, како што видавме од Celsius ситуацијата, но повторно, иако има ризик, многу од овие централни, да речеме како Binance има минимален ризик. Значи вие ако чувате стейблкоини на Binance и ако добиете дури еве 2-3%, тоа е сепак 2 пати, 3 пати повеќе од она што би го дала вашата банка. Значи затоа генерално пред да продолжиме понатаму, морам да ви кажам дека најголемиот проблем во светот моментално на економијата
е стейблкоините затоа што задираат во моќта на банките, а со тоа задираат во моќта на оние големи држави ни светот. И верувајте ми, наскоро ќе дојде тешко, тешко законодавство во кое што само јас верувам дека големите проекти ќе успеат да преживеат и сите овие мали проекти кои што ги гледаме во стейблкоините, јас верувам дека ќе исчезнат. Значи тоа е моја препоставка, останува да видиме, но тоа е првото што сакав да ви го кажам. Во однос на стейблкоините и колку се истите битни. Е сега, USDT како таков представува трн во окото на Америка, затоа што истиот е поседуван од страна на хонконгшка компанија и истиот представува стейблкоин кој што е директно поседуван од Bitfinex. Значи, компанијата која што поседува е iFinex, а меновачницата која што поседува оваа компанија е Bitfinex или една од најголемите меновачници на светот, која што не се занимава претежно со крипто, се занимава со многу друг тип на нели, тргување, за кое што нема да разговараме сега. Идејата е дека USDT до сега се уште го држи првото место и секогаш го држа првото место, но моментално затоа што USDT не може директно да биде регулирано страна на Америка и Америка затоа што истиот, значи првенствено не се наоѓа во Америка. Иако се користи во Америка, истиот не се наоѓа. Значи нивниот, како што можеме да видиме, главната канцеларија се наоѓа во Хонг Конг, која што е директно, нели, Хонг Конг е моментално дел од Кина, што значи дека Америка не може да направи буквално ништо во однос на USDT. Единствено што може да направи е да го забрани да биде користен, да речеме, на територијата на собствената држава, а со тоа и да го намали неговиот, да речем, удел во самата економија, а со тоа, например, многу од луѓето би го напуштиле. Е сега, проблемот е што постојано, значи Америка се обидува да прати, значи оние нивни посебни инспекциски служби кои што треба да проверат, односно да направат соодветна анализа на тоа каков тип на средства поседува Тетер како компанија, односно iFinex, со цел да ги оправда парите кои што ги има пуштено во стейблкоин. Се разбираме? Затоа што он навистина мора да има еднаква вредност на стейблкоини со цел да може, доколку се случи банкран, односно луѓето да сакаат да се ги вратат средствата назад, да може да ги врати тие средства. Да, тој дел, да, тоа е дел од оно што навистина не заштитува нас и ваквите инспекции се добре доведени, ако мене ме прашувате, затоа што он мора да докаже дека има навистина доволно средства. Проблемот е што Америка исклучиво бара, значи стейблкоини кои што се наоѓаат како овој тип на стейблкоини покриени од фијат, да бидат покриени од фијат, односно на вистина, ако еве во случајов Тетер има количина од 67,5 билиони, да вистина да има 67,5 билиони долари на одредена сметка, без разлика каде се наоѓа. Проблемот во оваа ситуација што е? Ако вие се Тетер, iFinex, така компанија, и вие имате, значи оваа сума под ваш, да речем, палец за работење, значи ако ги чувате само парите така, вие не добивате ништо. Проблемот е затоа, значи ваквиот тип на масовна сума на долари, многу често, еве како што можеме да видиме, значи Тетер имаме огромен дел. Да, еве, просприем во оваа ситуација, значи ова иако е март 31 март 2021, сакам само да ви покажам да видите како изгледа прилика, каде се тие пари, значи во што се чуваат. Значи ја гледате. Кеш или other short term по депозит, значи во случајов повторно зборуваме за кеш, претежно се 75-76% од количината која што ја има. Со тоа што истиот, значи како што можеме да видиме, користи различни инструменти финансиски со цел добивање на награда за позајмување на дел од овие средства. Но како што можеме да видиме, тоа е многу мала количина. Значи, голема е веројатноста дека 75, односно 76% во кеш се доволни да се покрие било кој од оние играчи кои што би сакал моментално да го смени повторно USDT назад во долари, но нели, колку е поголема сумата во кеш, толку е посигурен самиот коин. И проблемот е што ова на Америка му и смета, затоа што ова се пари кои што не можат директно да бидат повлечени назад. Зошто? Значи, Secured Loans, ова се уствари дадени позаимици на компании кои што како такви се враќаат назад со интерес, нормално, со профит, но истите не може да се вратат веднаш. Значи, оваа позаимица е, например, дадена на година дена, што значи дека Тетер овие пари може да ги извади дури после една година заедно со профитот кој што ќе го оствари, но доколку се случи да треба да ги врати,
повеќе од овие 76%, значи он нема да може да ги има овие пари, не ги нема, значи едноставно да ги врати затоа што се вложени во одредена компанија. Corporate bonds, funds and precious metals, значи 10% од истиот се во. Corporate bonds представуваат повторно, значи одредени хартии од вредност со кои што значи одредени корпорации и компании земаат дел од вашите пари и ви ги враќаат назад во одредени рати со плюс камата на парите кои што ги позаимиле и на тој начин вие добивате профит. Precious metals, нормално, тоа се метали од типот на злато, сребро и слично, и други инвестиции, со тоа што, значи, гледате, они дори 1,64% инвестираат во дигитални токени, односно, да речеме, Tether има доволно пари за да може да помогне на ланчпад апликации на различни други типови на дигитални токени, или пак да купи, може би, че тоа е на некој начин асортмент, значи, одредено портфолио кој што го има. Идејата е дека, генерално, Tether има огромна количина во кеш, која што јас верувам дека 76% се повеќе од доволно да се врати било каков тип на значи, нешто што е земено во случајов што е заменето од USDT. Е сега, како што можеме да видиме, значи, не само Tether, значи, исто тоа е и за USDC, истите имаат одредена количина од собственото портфолио која што е чувана во ваков тип на хартија од вредност, кои што се различни. Commercial paper, за разлика од corporate bonds, е исто хартија од вредност со која што максимум до една година се позаимува пари на компанија, која што треба фактички овие пари да ви ги враќа назад, но максимум до една година. За разлика од тоа, бонд може да биде многу повеќе од една година. Поратаму, значи, гледаме дека имаме различни. Reverse repo notes е купување на хартија од вредност кои што фактички вие ги купувате хартиите од вредност од одредена компанија, а истата компанија има облигација после одреден временски период да ги купи назад истите хартија од вредност со награда. Односно, например, веќе претходно се договарате дека овие хартија од вредност кои што вие ги чувате за компанијата, да речеме, после една година треба да ги купи назад и да ви исплати плюс, да речеме, 30% од оно што вие сте платили на почетокот за самите хартии од вредност, на тој начин добивате одреден профит. Фидушијари депозити се уствари користење на две банки, каде што вие уствари чувате пари во една банка и со дозвола на оваа банка, со ваша дозвола, фактички банката ги депонира вашите средства во друга банка за уште повисок фактички профит, кој што понатаму се враќа кај вас преку претходната банка. Значи тоа е некој, пак на некој начин, ова се навистина непотребни информации, само нели, чисто сакам да ви кажам што устварите представуваат. И Treasury Bill се уствари било каков тип на хартија од вредност кои што ви се дадени од страна на државата, во случајов нормално Америка, кои што како такви се, значи, директно гарантирани од самата американска држава, од самата влада, сите институции во истата, значи ова се најбезбедните кои што може да ги имате. Но затоа и нивниот процент на соработка е најмал. Ова е чисто за да видите како изгледа едно портфолио на стейблкоин, со тоа што USDT е еден од оние кои што се навистина стабилни, значи до сега имале безброј типови на инспекцијски служби и инспекции, не знам каков тип на, да речем, правеле анализи, одредени компании и сето тоа, и до сега никогаш не успеале да најдат, значи иако, нели, има неправилности, но тоа се неправилности кои што може да се исправат. Од типот, например, имате премногу security loans, 12%, може да им дадат дознаење дека истите мора да бидат под 10 или мора да бидат 5%. Што значи дека истите мора да ги отстранат во најбрз можен рок и парите да ги вратат во кеш или во кеш еквивалент, за случајов, например, депонирани пари излично. Значи идејата е дека ваквиот тип на стейблкоини навистина има огромна маса на пари, но и во секое време има огромен процент на овие пари кои што може да ви ги вратат назад. Значи тоа е најбитниот дел кој што мора да го запазите. Значи, нели, кажавме од каде исти потекнува, кажавме која поседува, односно Bitfinex меновачницата. Тоа е генерално што треба да знаете за Tether, но повторно ќе кажам дека Tether е трн во окото на Америка, затоа што истиот не е поседуван, не се наоѓа на територијата на Америка и како таков фактички краде од моќта на Америка, а затоа не може да одговара за тоа што станува збор за, нели, компанија од Кина. Значи вие буквално имате кинеска компанија која што знаеме како функционираат работите во Кина, во било кое време комунистичката партија може да каже дека, нели, оваа компанија треба да биде искористена против Америка, а тоа Америка никогаш нема да си го дозволи. Затоа Tether е многу добра стейблкоин, да речем, опција, но повторно, стейблкоин
кратка, зборуваме само на кратки временски периоди. Значи, гледайте да чувате во крипто. Сега проблемата што не може да ви кажам, чувате во крипто, која сме на средината на bear market нормално, а ви е потребно да купите нешто ако имаме пат. Значи, Тетер е добра опција, значи, повторно, ова не е финански совет, ова јас ви кажувам да речем, јас не би имал никаков страх ако треба да ставам дел од моите средства во Тетер. Следен за кој што ќе разговараме USDC, кој што според мене е најбезбедна опција ако станува збор за долготрајно чување на стейблкоини. Еве, просто пример. Гледате како на пример овде имаме 0,1,01, што значи дека имаме големо купување на пазарот моментално на стейблкоини, затоа имаме дестабилизација односно DPEG нагоре кој што мора да се врати. Е сега работата на компанијата која што го поседува USDC е ова да го израмни на 1. Значи тоа е многу битно и тоа го прават преку специјални маркет мейкери за кои што сега нема да навлегуваме. Следниот коин за кој што рекоме ќе разговараме е USDC. Е сега, работата е што USDC е директно поддржан, поседуван и буткан напред од страна на се што е американско, со цел да го надмине USDT. Значи они сватија дека USDT не може да го поведат. Значи пробаа се, не им успе, затоа што USDT не е под никаква законска регулатива од страна на Америка. Може да направат, да речем, како што рекохме, инспекција, но тоа е се што може да направат. Е сега, они што одлучи? Значи, чисто прво да ви покажам која е разликата. USDC, никој не знаеше за USDC. Е, искрено да ви кажам. Еве, ќе се вратиме, значи, како се кјавате, кој маркет кап има, можеме да видиме што случува низ историјата на крипто. И сега, например, ќе влеземе 2019 година негде на крајот, затоа што колку повеќе сме во bear market, толку повеќе од средства да се чуваат во стейблкоини. Значи, еве, ноември, прост пример, 17.2019, да видиме каква била ситуацијата и да видиме колку имал Тетер, а колку имал USDC. Тетер има во ситуација 4 билиони. Така, значи 4 билиони во долари. Ајде да видиме колку има USDC. Значи, USDC има, треба да го најдеме прво, 25-то место со 400 милиони. Значи 400 милиони на 4 билиони, тоа е 10 пати по голема вредност. 10 пати по голема вредност има USDT за разлика од USDC. Е, ова е тоа што моментално Америка се обидува да го направи. Значи гледате, 2019, еве ќе се придвижиме натаму. Да видиме што се случувало во крајот на ноември 2020 година. Значи 4 на место 400, 10 пати по голема USDT. 17 билиони, овдека USDC има 2. Значи веќе се намалува. Гледате, во ситуација имаме негде околу 8 пати разлика, 8,5. И еве да видиме како продолжува натаму, чисто за да видите колку само Америка моментално се обидува да го замени, значи се што може да направи е да го замени USDC со моќ за разлика од USDT. Е, 73 билиона, 74 и USDC има 34. Половина, значи гледате, од 10 на 8 на пола. Значи ова е половина од вредноста на Тетер. И за да дојдеме моментално да бидат скоро изедначени, значи сакав само да ви го покажам ова, за да видите како USDC конечно стаса скоро до вредноста на USDT. Идејата е што моментално Америка се обидува да бутне напред коин кој што оне има целосна контрола врз. Сега ќе ви покажам како тоа у ствари целосна контрола има, затоа што верувам дека многу од вас ќе се исплашат, значи гледате. Иако, за жал, моментално има целосна контрола Америка врз ваквиот коин, ова е еден од најстабилните коини затоа што има целосна контрола и затоа што истиот, доколку е под контрола на Америка, истата ќе се обидува и да го искористи, така? Е сега, значи USDC како коин е поседуван, само момент, е поседуван од страна на Circle како компанија, но не само Circle, туку е поседуван половина помеѓу Circle и Coinbase како, само се обидувам да го најдам каде беше тоа. А да, еве овде. Значи, USDC е поседуван од страна, значи е воден од страна на Центар, но е поседуван помеѓу Circle и Coinbase. Значи, на некој начин имаат кооперација во која што Circle е уствари компанијата која што поседува дел и Coinbase исто така поседува дел од ваквиот стейблкоин и Coinbase го користи USDC како официјален стейблкоин за собствената менувачница. Со тоа што во ситуација Coinbase е директно партнер со BlackRock, кој што е најголемиот финансиски, како што кажавме, могул, значи истиот има повеќе од 10 трилиона под менеджмент, а BlackRock е директно
Америка. Значи, BlackRock е дефиниција за Америка. Е сега, идејата е што ваков тип на корпорација никогаш не би си дозволил да направи партнерство со Coinbase со тоа и да поседува на некој начин дел од USDC, за тоа што, значи, таа е конекцијата. Значи, во идејава е, официјално само ги поврзувам коцките да видите како се тоа изгледа. Значи, USDC има моментално, да речем, некои спекулации дека Америка наместо да прави CBDC проект, може да одлучи да го користи USDC како готов проект кој што само ќе го пренамени како CBDC за собствена употреба, затоа што, како што можеме да видиме, на Америка ќе биде многу едноставно да дојде и на, значи, на менувачица која што е на американско тло, да ѝ каже, од денес USDC ќе биде директно поседено од страна на Америка и ќе биде под директна контрола на Fed. Значи, тоа е многу поедноставно да се направи, затоа што Америка нема да може да го направи тоа на тетер, да не се лажеме. Е сега, затоа Америка моментално се обидува да го бутне USDC да биде што по-користен стейблкоин. Значи, ова не е, не е вест, јас ви кажувам што моментално аналитичарите гледаат на пазарот и преку ваквиот тип на партнерства, каде што BlackRock влегува со Coinbase за да има, нели, како што рековме, практично BlackRock им продаја на собствените клиенти биткоин преку Coinbase. Но како го прават тоа? Значи, ти не можеш да купиш само биткоин и не можеш да купиш директно за кеш, што значи дека USDC како официјален стейблкоин на Coinbase е директно користен од партнерите и клиентите на BlackRock за да купат биткоин. Значи, на тој начин Coinbase ќе биде користен од најголемиот инвестициски фонд во светот за тргување на криптопазар. Така, значи, оно е тоа што мора да го запазиме. И сега, уште една многу битна работа која што мораме да ја запазиме е дека моментално Circle доби, значи не дека ќе стане, ова е малку постара вест, значи они добија официјално дозвола да станат првата целосно дигитална банка. Значи не дигитално од типот на работиме онлайн, туку дигитално од типот на сите средства кои што ќе поминат низ оваа банка ќе бидат дигитални валути. Значи Circle е втората компанија која што е, нели, рековме Coinbase и Circle, значи втората компанија која што го поседува USDC моментално доби лиценца да биде банка за дигитални валути во Америка. Значи сите овие коцки кои ќе ги ставите заедно ви покажуваат дека постепено се оди кон фактот USDC да биде првенствено најголем играч во стейблкоините, а второ и најбитно да биде можеби понатаму и CBDC на Америка. Е сега, многу нова вест која што е на некој начин позитивна во однос на CBDC за оние кои што го користат е дека моментално Circle практично claims, значи во ситуација он вели дека целосно USDC е backed by cash, значи нема веќе било каков тип на оние приватни инвестиции кои што се прават со корпорации и одредени, да речеме, банки, туку се моментално во USDC е покриено од кеш и од US Treasuries. Тоа што US Treasuries се сметаат за многу сигурна позадина, затоа што ова се харти од вредност кој што директно Америка ги дава на Circle, како компанија која што фактички го поседува USDC, во замена за дел од средствата кои што ги има во долари на нивна сметка. Значи, фактички Circle купува харти од вредност од Америка, кои што, да речеме, имаат трајање од, не знам, 1, 5, 10, 40 години, но истите се многу сигурни, значи истите се рачунаат дори и многу подобри од кеш. Е сега, значи ова е добра вест за тоа што иако истото мора да биде, нели, покриено од одредена анализа од независна куќа, сега за сега она што е многу битно за вас е да го запазите овој наслов за тоа што колку повеќе одредена валута е директно и повеќе покриена од кеш, односно замислете на место 61 истата да биде 99%, ме разбирате? Значи ова е како изгледа претходно, сега моментално они велат дека овој процент е многу поголем, значи станува збор да биде повеќе од 90%, затоа што US Treasuries буквално може да ги сметаме во кеш. Сега овдека има и некои други работи што досега не ги спомнавме. Значи истата ситуација, commercial paper и corporate bonds се оствари разлика како што рековме во временско трајање на хартија од временско што се купуваат од компанија и за враќање на овие средства добиваме камата која што на некој начин е профитот кој што го има USDC во однос на парите кои што ги држи и ги позаимува на компаниите. Но ова моментално е надвор од USDC, што е многу битна работа, за разлика од Tether кој што ги поседува. Значи USDC вели дека воопште не работи со приватни партнерства, односно партнерства со приватни лица, туку директно работи само со US Treasuries. Исто така Yankee CD, значи ова е некоја
пак не е видно за нашиот канал, но чисто само да ви објаснам што у ствари представува, ова е на некој начин е заем од банки кои што не се американски, а работат на американско тло. Значи тоа би било некоја лаичка дефиниција, значи да не навлегуваме во небитни моменти, затоа што и ова исто така е елиминирано моментално и директно работи само со кеш и со US Treasuries. Значи наводно тоа е идејата како функционира USDC, која што ако мене ја прашувате е најстабилна, затоа што кешот е директна гаранција дека во секое време може да ги врата парите кои што сте ги заменили за USDC coin, што е многу битно. И на тој начин значи го објасниме проблемот кој е помеѓу Tether и USDC, што е многу битно да разберете, затоа што USDC како таков е директно посебно од Америка и еден ден Америка може да одлучи да банира многу луѓе. Затоа што стейблкоините може да бидат замрзнати. Тоа не го заборавајте, сакам да го знаете сите тоа. Значи тоа се покажа неколку пати досега вистина, посебно во оние хакови каде што дел од хакираните средства кои што да речам хакерите успеале да ги украдат се стейблкоини. Значи стейблкоините беа замрзнати, што значи дека ваквите стейблкоини кои што се замрзнати вие не може да ги користите. Значи сите се флагирани, замрзнати и вие не може дури ни да ги префрлите нигде, затоа што USDC како компанија, директно, постојано има контрола на сите овие средства. За жал, тоа е реалноста, сакам да ви кажам дека за сега не постојат стейблкоини кои што се комплетно независни, кои што, например, доколку направите криминал, нема да може да бидат или следени, или пак комплетно замрзнати. Значи, јас, ова беше буквално, како да кажам, ги разбуди многу од оние луѓе кои што веруваат дека USDC и USDT може да бидат значи, оно, средство кое што може да користи во било кое време за криминал, но тоа не е вистина, значи може да бидат замрзнати, тоа е многу битна работа која што мора да знаете во однос на стейблкоините, за разлика од, да речем, биткоин и етериум, кои што ништо не може да го направат ако го поседувате на хардворе. Следен за кој што ќе поразговараме е BUSD, кој што, како што можеме да видиме, помала вредност од овие, значи има прилика околу 20 билиони, но истиот, мене ако ме прашувате, ми е најпрактичен за користење, затоа што на Binance, како човек кој што го нели, користи Binance како платформа за тргување или за нели, инвестирање во случајов, значи истиот е официјално поседуван целосно од Binance и ако тоа малку е шкаклива работа, затоа што Binance денеска е тука, е најголем, но не знаеме дали тоа ќе биде и понатаму утре исто вистина, со тоа што BUSD е јак колку што е јака и самата платформа Binance, односно колку повеќе се тргува, толку повеќе ќе имаме и, да речам, количина на самиот BUSD и BUSD ќе биде стабилен. Е сега, тоа е генерално ништо посебно не можам да ви кажам, иако тоа не е само Binance, нели Paxos е еден од оние кои што учествуваат, иако Paxos има и собствен коин, значи тоа е ево PaxDollar, значи но сепак како што можеме да видиме, Paxos исто така учествува и во BUSD, но за брза, да речам, трговија, BUSD е многу паметно ако веќе користите Binance, многу попаметно од користење USDC затоа што фиизот ќе бидат поголеми на USDC. За било каков тип на трговија, нормално, со оглед на фактот дека BUSD е нели, матичната платформа, а со тоа е и матичниот стейблкоин. Ништо посебно се каже, че вредността му е еден, како и на сите останати. Е сега околу тај би сакал малко само да ви објаснам. Пак, значи ова не е коин кој што јас би го користил, посебно со оглед на фактот дека, значи, овака треба да уствари да изгледаат стейблкоините, да бидеме реални. Зошто? Значи, DAI е директно поседуван од MakerDAO, кој што не е компанија поседувана од директори или од, не знам, да речем, генерално водечко од Киво, како што тоа е познато на повеќето од нас. Значи, MakerDAO е децентрализирана автономна организација, тоа е она DAO, за која што, нели, понатаму ќе организираме и ќе објасниме и за ова, но сега чисто конкретно да разберете. Значи, идејата на ваквиот тип на децентрализирани автономни организации е дека сите оние кои што поседуваат дел од Maker самите коини, се уствари оние кои што имаат МКР, Maker коини, токени, имаат право да донесуваат одлуки во однос на стейблкоин од DAI, како и во самиот и било каков тип на одлуки за самата организација, каде што сумата која што фактички ја поседува како маркет капитализација, ова организација е уствари токените кои што се распределени на луѓето кои што имаат право на гласови. Што значи дека ова е како треба на вистина да изгледа една
модерна, децентрализирана организација, каде што луѓето кои што поседуваат гласови се оние кои се одлучуваат што понатаму ќе се случува и што понатаму ќе се прави во и во самата организација, а во случајот и во DAI како стейблкоин. Е сега, идејата на DAI е разликата е во тоа што, еве, повторно чисто само да ви покажам, значи ова е устари MakerDAO, основната страна на MakerDAO, каде што DAI е основниот коин кој што е директно подкрепен од страна на Maker комјунитито. Значи, фактички ова е само чисто да ви покажам как, како изгледа, нели, дека тоа е истата организација која што го поседува. Е сега, идејата е дека за разлика од претходните 2-3 коини кои што ви покажавме, кои што се претежно поседувани и директно подкрепени од долари, значи DAI е директно подкрепен од, за разлика од претходните, не од кеш, туку од стейблкоини, како што се USDC и USDP, и од, во случајов, околу 50% од страна на, на дигитални валути, како што е во случајов Ethereum и RAP BTC, кој што фактички се користи со цел да, значи, кога е RAP, добро, тоа е пак нешто што не е битно во случајов, значи ќе разговараме друг пар што у ствари представува RAP и зошто е тоа, но идејата е, како што кажавме, значи ова е колатералот кој што го има оваквиот тип на, на стейблкоин е во стейбл, во, во други стейблкоини, кој што ги поседува на собствениот, значи, на фактички собствениот волет и од други дигитални валути, кои што нивната вредност е колатерал за вредноста на DAI да постојано биде на 1 долар. Значи, тоа е идејата на DAI и мене, ако ме прашувате, навистина ова е паметен начин како тоа да се подкрепи и за сега DAI се покажа како доста стабилен, затоа што истиот е солидно време на пазарот. Значи, толку го погледне, можеме да видиме дека истиот на пазарот е уште од пред 2020 година. Значи, е 2019 година негде зима, зашто значи дека истиот функционира 3 години на пазарот без некој големи, како што можеме да видиме, постојано бил пег на 1, значи има некои мали падови, но генерално до сега не направил никаков проблем, како што тоа го направи, например, значи, оние кои што се направи, последниот тип на, на, на стейблкоини, кои што се алгоритмички стейблкоини, значи, за разлика од алгоритмички, кои што јас се уште немам дорби, затоа, например, нема логика да ги објаснуваме, затоа што истите се првенствено многу на некој начин доста сложени за објаснување, затоа што секој од нив има различен механизам, а дополнително на сето тоа истите се, како што можеме да видиме, се уште непрактични, затоа што не е само UST кој што престана да постои. Идејата е дека иако има други што не успеале, тоа се многу помали проекти, затоа што UST успеа да изгуби некде околу 450 билиона на пазарот. Тоа е разликата. Е сега, затоа и како таков катастрофален голем алгоритмичен кој што не успеал е и најголемиот катализатор во случајот за да добиеме многу лошо и избрзано законодавство за стейблкоини. Значи, повторно, за жал, моментално сме директно зависни од ваквиот тип на коини, затоа што без нив е многу потешко, па дори и невозможно посебно од одредени држави, тргување на пазарот. Но затоа би напоменал дека треба бидете исклучиво препазливи кои го користите и дали да речеме од тоа што го користите стейблкоин го користите на долго или на краткорочно ниво. Затоа јас искрено, значи ова не е да ви кажам што да правите нормално, но ако мене ме прашувате за долгорочно ниво, јас мислам дека USDC, иако истиот понатаму може да се случи да биде директно посебно од Америка, а со тоа да бидете директно на некој начин под еден вид на регулатива од Америка и во било кое време Америка да може да одлучи дали вие ги имате или не ваквите коини на вашиот волет, да ви ги замрзне, например, но, во, да речем, догледно време, јас верувам дека USDC е еден од паметните избори на пазарот за држање на стейблкоини, иако, пак ќе кажам, че идејата дека ќе биде директно поседуван и регулиран од Америка, мене не ме воодушевува. Значи, Тетер не ми се допаја идејата што навистина ризикува понекога што тоа што има голем дел од собственото портфолио во приватни инвестиции на компании кои што може да бидат неуспешни. Од друга страна, зборуваме за пак ќе кажам, стейбл, кој што е директно трн во окото на Америка, што во денешно време е многу лоша работа да бидеш.
Значи, ако се, ако они наумиле дека треба да те нема, за жал, во денешно време многу често се случува и да бидат успешни во таквата, нали, во таквиот момент. И пак ќе кажам, BUSD е исто така многу паметна опција, доколку тоа например го правите како постојано тргување, BUSD, посебно ако користите Binance, е исто така многу паметна опција. Значи ова се најголемите, нормално има и други проекти, ако верувате, пак ќе напоменам. Секогаш прво тргнувајте од маркетната капитализација, затоа што колку е поголема маркетната капитализација, толку постабилен е самиот коин, колку е помала, толку полесно ќе биде манипулиран. Уште еднаш ви благодарам за оно што следите нашиот канал. Се надевам дека оваа втора категорија е многу битна и ќе обрнете внимание исклучиво оваа категорија, затоа што како таква може навистина некогаш да предизвика голем дел од вашето портфолио да исчезне, ако например направите таква грешка како UST. Затоа ќе ви напоменам уште еднаш, бидете предпазливи, посебно со стейблкоините. Понатаму ќе разгледаме и други категории, како што рековме, имаме уште доста работа во овој специјален проект кој што моментално го правиме. Следно за кој што ќе разговараме се exchange коини, односно ова се посебни коини кои што се користат на различни менувачници, кои што се коини кои што ја представуваат вредноста на самата менувачница. Ќе поразговараме за тоа во следното видео. Уште еднаш ви благодарам што следите нашата програма. Јас сум посебно во ова дно на маркетот кога има исклучиво мала, да речам, интерес за криптомаркетот. Значи ние постојано имаме барем 200 до 300 гледачи кои што навистина ги следат нашите материјали. Јас сум, значи, навистина благодарен на оние кои што постојано го следат нашиот канал, затоа што без вас нема поента и на самиот канал, и затоа и ќе продолжиме да работиме. Како што кажав, значи самиот bear market е одлично место за едуцирање и за припрема во она што сакаме да го направиме за следниот bull market. Затоа уште еднаш благодарам за вашата поддршка и се додека вие сте со нас, ние ќе продолжиме да работиме на нашиот канал. Имајте добар ден од тимот на CryptoGemiji.